Трката се случува по повод Денот на Европа. Како што знаете, секоја година го прославуваме Денот на Европа, не само кај нас, туку во цела Европа. Меѓутоа, поради тоа што се деси во Кочани, годинава не видовме причина за прославување. Меѓутоа, сакавме символично да го обележиме овој ден, така да дојдовме до идеја да организираме трки во неколку градови, поточно во градовите каде што постои Europe House, тоа се седумте града кои што ги спомнавте: Скопје, Тетово, Струга, Велес, Крива Паланка, Струмица и Битола. Трките ќе се одвиваат на 25-ти, почнуваат сите во исто време од 10 часот и пријавувањето е онлајн, како што спомна, веќе скоро две недели е отворено. Се приближува и крајот на пријавувањето, пошто се приближува и трката. До кога е крајот? До 20-ти, до вторник, да, имаме околу недела дена. Така да сите тие кои што сакаат да се пријавуваат, сакаат да донираат, сакаат да бидат дел од оваа приказна која што се вика „Трчаме за Кочани сите заедно“, ги охрабрувам и ги замолувам да се пријават што е можно побрзо.